Матурантите од генерацијата 2004-2005 од Средното општинско училиште Љупчо Сантов деновиве ја одбележаа првата декада откако го завршија средното образование и како полнолетни граѓани тргнаа секој по својот пат во животот. По една деценија од матурирањето, на првата генерациска средба тие го посетија училиштето и средношколските клупи и се сретнаа со класните раководители и другите професори. Ваквите средби по правило се можност да се види кој до каде стигнал и какви му се плановите за понатаму. Општа е оценката дека и оваа генерација е мощне успешна и дека од неа произлегува стручњаци во разни области. Едни во родниот град, други распрскани во други земји, пробиваат сопствени патишта во животот, спремни да одговорат на сите предизвици што ги носи новото време. 10 години од матурирањето, генерацијата 2004-2005 го прослави со забава во хотелот Шагал, каде видно расположени школските другари си посакаа успех и здравје до наредната генерациска средба.